Денес се запознавме, слушнавме со многу проблеми за црногорскиот јазик. На предавањето на колегата Мате Капович видовме некои балкански и југословенски јазици, иако очекував дека ќе не спомне нас македонците како дел од Југославија, нели? И ние ги имаме истите проблеми со Бугарија, очекував. Но очигледно ние имаме многу заеднички проблеми вака на Балканот, па се надевам дека ова не сближува овие собирања, конференции. Мојата тема е за македонските диалектни називи на фитонимите, по-конкретно за етимологија на фитонимот Тајан, Тајане, Тајанија. Се работи за еден автохтон македонски фитоним. Е сега, иако мора да кажам дека и покрај што е автохтон назив, сепак се наоѓа во бугарскиот етимолошки речник, па среќа е наведена локацијата дека е преземено, зашто често пати бугарите знаат и да ги напишат како собствени, како свои. Називите на лековитите растенија често пати ги отелотворуваат специфичните карактеристики и одразуваат духовната и материјалната култура на народите. Тие се богат и стар слој лексика, а присуството и улогата на растенијата во животот на човекот е голема. Етимолошката анализа на македонската диалектна фитонимна лексика представува ботаничка, но и лингвистичка ризница. Анализата која се нуди, односно самото разгледување, не е едноставен процес. Се што подлежи на некоја анализа, во суштина се става под лупа, но ботаничарите имаат многу добро решение, имаат микроскоп, па ќе најдат некое решение, за разлика од етимолозите, кои што се уште немаат измислено таков апарат. Па мора на овој начин да се трудиме. Е сега, ние конкретно се занимаваме со потеклото на автохтониот македонски диалектен назив на растението ајдучка трева, тајан, односно на латински Ахилеа милефолиум. Народната номенклатура и народните називи се користеле паралелно, особено во областта на лековитите растенија и оние кои се сметале за магични. Во суштина станува збор за една лековита билка, лековито растение и при истражувањето се забележува дека потеклото на фитонимот тајан вклучува повеќе слојност, односно содржи и антички, народни, фолклорни и други елементи. Називот на фитонимот ајдучица, ајдучка на српски хајдучка трева, трава, хајдучица, значи во Македонија се користи како тајан, тајане и тајанија. Диалектната лексика како дел од имолошките речници опфаќа голем вокабуларен инвентар, фитоними, зооними и така натаму. Особено големи напори се прават околу разгледувањето на нејасните и потешки етимологија, токму една таква етимологија е и со тајан. Македонската како и словенската диалектна флора, мотивираноста ја бележи во голем број народни преданија, приказни, обичаи, ритуали, песни и така натаму. И ќе видиме дека токму етимологијата е испреплетена со фолклор, со обичаи токму на овој фитоним. Народните називи кои се користат во Македонија за оваа билка се ајдучица, бела трева, равнец, столисник, посеклив, тајан, тајане, тајанија, петров цвет, месечник, бело и жолто ињовче. Дел од називите, ајдучица, равнец, столисник, посеклива трева, бело и жолто ињовче и месечник, всушност се среќаваат на цела словенска територија, дел се локални, бела трева, Македонија, Бугарија и некои околни, но и автохтони, како што е нашиот тајан, тајане, тајанија. Првите ајдучка трева равнец имаат јасна етимологија и се среќаваат во сите етимолошки речници, а всушност во основата лежи дека танинот содржан во билката помага да се сопре крвавењето, што е засведочено во многу стари книги. Дури и латинската етимологија Ахилеа милефолиум, Ахилеа се поврзува со Ахил, кој што ги лекува ранетите војници за време на Тројанската војна. Размислувањето и преборувањето за називот тајан не доведе до еден помалку познат народен обичај во Македонија, тоа е обичајот тајане. Го празнуваат македонците и власите во Битола, Крушево, Прилеп и Штип. Е сега многу интересно е што истиот овој обред се среќава на целиот, на скоро целиот Балкан. Кај македонците и власите тоа се нарекува тајане, кај бугарите ењова була, кај грците килдон, а кај турците мартифал или мантифал.
Обред, значи Тајанот е автохтон македонски назив поврзан за обредот Тајан. Своето име Кајнас го добил според свеќето Тајане, што се собира за време на празникот Тајане кај македонците, Тајани кај власите. Тајане е календарско обреден обичај кој што се изведува за празникот Иванден. Овој обичај е дел од иванденските обичаи и тој е составен од елементите: групно берење цвеќе, плетење венци од него, одење по вода, градба на колиба, месење на турта, одење по кути, разни гатања. Групното берење цвеќе, Тајан во Крушево, гледате, значи, од едната страна е на Влашки, кога одат да берат цвеќе со која песна пеат, очигледно цвеќето се персонифицира и песната представува пример за поврзаноста на обредот со фитонимот Тајан и за нивното заедно осмислување. Македонките, пак при бербата на билката, ја пеат следнава песна: «Ој ти Боже, мили Боже, подај Боже десна рака, бласојница, подај Боже на ледиње, на утриње, да порастит, мили Боже, да порастит Тајането, да растут и трендафилите, трендафилот, да потерат петопрстот, цвеќе Боже да збериме, венци Боже да плетиме, да Тајане да одиме, на Тајане свети Јоване». Најинтересните обреди се поврзани со ќумовите и како што гледате на самата слика е токму овај обичај, кај што на самиот ќум се плетат венци од ајдучицата, наречена Кајнас нели Тајане, на чешмата и потоа ги земаат ќумовите и ги носат во дворовите. Водата која што ја полнат се смета за лековите затоа што е изведена на самиот празник Иванден и се смета дека Тајанот ајдучицата е лековит само во текот на тој ден, од утрото до вечерта. Ако не се измиете, не се напиете вода, тогаш лековитоста поминува, така се предпоставува. Градбата на колидбата е следниот дел и при тоа се пее песната «Тајане Бојане, имам брат Свети Јоване, унтеш и унтеш». Еве сега гледате од пагански, нели, веќе преминуваме и на христијански елементи. Сите елементи од обичајот Тајане се сврзани со народното верување дека сонцето заигрува на Иванден, што е пагански обичај, ама сега веќе кога имаме Свети Јоване, имаме и поврзување на христијански елементи. Секако дека и главата кога ќе се соберат околу тепсијата играат оро и тоа асоцира, нели, ако се сеќавате на она библиско кога на Ирод му игра и се отсекува главата, нели, на посакува ќерката на Ирод, нели, да биде отсечена главата на Свети Јован Крстител. Е, тоа играње е всушност таа асоцијација. Тајан и Тајане, како ритуал спроти Иванден и на самиот ден, во народниот новогрчки е та Ајану, та Агијану, та Агио и Јоану. Значи, празник кој што се поврзува со Свети Јован. Начинот на метафоризација не се разликува од општо прифатените механизми на номинација меѓу називите на растенијата во словенските диалекти. Значи, ова е и општо познат дел. Називот Тајан, Ахилија милефолиум, создаден по обичајот Тајане, а задржан во неколку градови во Македонија, во кои се плетат венци од растението ајдучица, се метафоризирал. Всушност, секој ритуал сам по себе представува мистификација. Според народното толкување, Тајан, Тајанот е од тајна. Од тајн, тај, чува, според бер, но не е исклучено, значи, да произлегува од тајна. Собирањето цвеќиња Тајан, роза и трентафил е дел од обредот во кој девојките плетат венци и така натаму како што го објаснавме обредот. Ете го тој венецот, како изгледа буквално така го плетат. Тајан и тајн е посебен женски обичај во Битола и Крушево. Коренетата традиција во пресред на Иванден вечерта се состои во тоа што кога жените украсуваат еден ќум со различни цветиња, го прекриваат со еден невестински вел, невеста, и потоа го носат од куќа во куќа, во која што највисоката стои напред, а најниската на крајот. И така наредени одат до чешмите, пејки и луѓето им даваат брашно, храна и така натаму. Пари. Од тука лежи мотивираноста за и конекцијата како и толкувањето на Тајанот како тајна. А и бидејќи се изведува и навечер, исто, нели, секој празник е некаква мистификација, односно тајна. Станува збор за македонско-влашки сплет, со македонски-влашки песни и спреплетување на мотивите, а романското сушност произлегува од доцно-латинското талио, од латинскиот талеа, романски таја, таи, сече.
нели и отсекувањето на главата на Свети Јован Крстител. Од осниот латински талиаре, глагол заснован на латинскиот корен талеа, сечење, земено од растение или тенко парче дрво. Се однесува на дел од растение обична гранка, која се отсечува и се користи за садење или произведување на ново растение, градинарски начин на размножување. Поврзано е со грчкото талис, талидос, млада девојка, невеста. А основното значење е дека секоја невеста се подразбира дека е зелена, никна, треба нели допрва да зрее. Иако е само предпоставка, значи има прецизен след на нештата. Не постои целосно јасна етимологија на талеа, освен ако не е дериват на талус, според Ван. Италијанското таглиаре сече реже, романското и доцното латинското, како што ги спомнавме, се глаголи засновани на латинскиот глагол талеа, исечено од растение, односно од веројатно од индоевропскиот корен TH2 расте, односно младо животно. Називот таен, проследен преку обред, ја задржал истата семантика како и на ајдучка, трева, ајдучица, што ги споменавме претходно, равнец и така натаму, а сите тие се однесуваат на крв. Обредот на младите девојки кои треба да се мажат, а се невини бели чисти како бојата на ајдучицата на тајанот, по иницијација губењето на невинноста крвават. Зошто избрана токму ајдучицата на овој обичај? Од визуелен аспект може би затоа што таа е бела, па се поврзува со младоста и се што следи со нејзе. Од друга страна таа е лековита билка, а секој обред има магиска моќ, кој најчесто има празнична интерпретација, придружена со игра, тексти и така натаму, и испреплетените мотивации на називот тајан ни откриваат богата повеќеслојна етимологија. Начинот на кој називот тајан поминува повеќе премрежи, односно етапно диахронески еволуира, е сложен, но логичен след на нештата. И за крај, заклучок, како што гледате, имаме повеќе слоеви за на етимологија на тајан. Само со проучување на историјата на називите и проучување на историските речници, хербариуми и несловенски извори, може да се дојде до заклучок дека овој назив има подолга и побогата историја, односно традиција, отколку што можевме да предпоставиме на почетокот без историските докази и без семантичките студии. Како што може да се види, станува збор за повеќеслојни состојби. Секогаш може да се каже дека во некои случаи може да има паралелизам во развојот на значењето, што произлегува од фактот што растенијата, нивниот карактеристичен изглед и својства, може да предизвикаат слични асоцијации. Ви благодарам за вниманието.